Факултетот за образовни науки заедно со Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и Музеј Штип организираше промоција на книгата „Антиката во брегалничкиот басен“ од доцент доктор Трајче Нацев. Книгата е наменета за сите оние кои се заинтересирани за историјата како наука. Публикацијата „Антиката во брегалничкиот басен“ е книга која што може да користи сите оние кои што се интересираат, нели, за археологијата како наука, бидејќи во неа се опфатени, значи, и историските и археолошките податоци во брегалничкиот басен, и тоа од раната антика, значи, односно од 5 век пред нашата ера, па се до крајот на 6 век, нели, кога со аварославенските напади, целиот тој сјај кој што бил на доста античките градови од долината на Брегалница, нели, и на целиот Балкан згаснува. Според авторот, кој е професор на Факултетот за образовни науки при УГД, книгата, заедно со уште некои други книги од оваа област, ќе можат да ја користат и студентите од студиската програма по историја со археологија. Книгата ќе биде воедно и една литература која што ќе имат, значи, потреба студентите да ја изучуваат, значи, пред се за територијата на брегалничкиот басен, нели, бидејќи имаме ние соодветни предмети, а тоа е еден од тие предмети античка археологија, нели, кој што го изучува студентите на Факултетот за археологија при образовни науки, и мислам дека и оваа книга и книгата на мојот колега Звонко Балдедовски, исто така, кој што има пак антиката во североисточниот дел на Република Македонија, на колегата Звонко Николовски, јас се извинувам, не Балдедовски, и има, нели, има многу малку број на публикации од овој период, меѓутоа кои што мислам, нели, дека, значи, покрај овие, како основна литература, дека ќе треба, нели, и други трудови кои што се објавени во зборници или во други списанија. Промоцијата се одржа на 10 април во свечената сала на Стариот ректорат, а промотори на книгата беа професор доктор Драги Митревски и професор доктор Митко Панов.